bohemia in dare sila da stanac sinovi Boži so naslednici deset njepa prošlo veliko života Malkumina glomna oja Gospode Isuse Krista, tatko moj, koji si sozdalo se vidljivo i nevidljivo, ti što ne ljubiš i što si ljubav, ti što mi go otvaraš srce to, pred tebe koleničam, se pokoruvam na tvojata volja, go povikuvam duhot Isusov da dojde vo mene zajedno so Isusa, da živejete vo moje to srce, da me naučiš, da me naučite kako da ostanam vo ljubovta, kako da pobedam so ljubovta, kako da bidam ljubov, kako da ispolnuvam tvojata volja, kako da se rodam vo duh i vistina. Slava ti Gospod Isuse Hriste. I sega ke isčitam jedan del što je slezan za krštevanjeto, koje je važna odrednica, važan moment da razbereme što znači da se bide hristijanin. Зошто луѓето мислат дека се крштени на еден начин, крстени, крштени, потопени, осветени, а си живеат по стариот човек? Знаете, уште еднаш за крштевањето, значи да влезеш, црквите поделени, телесни, земни заедници, едните крштеваат бебиња, друг се залага, другите се крштеваат на возрастно, во водата и мислат дека со тоа е завршено. Третите положуваат раце да бидат крстени од духот. Уште еднаш за крштевањето. Оној што иде по мене е поголем од мене. Тој, јас крштевам со вода, значи покајно, низ вода, водна бања, а тој вели, тој што иде по мене ќе крштева со оган. Со оган и со Свети Дух. Да влезеш, да се потопиш, да се бапнеш баптизо во водата. Дали е тоа крштение телесно? Или да раскрстиш со себе стариот, паднат, грешен човек. Видете, раскрстување, раскрсница, крштелница. Прво Петрово 3.21 во динамичен превод на Гидеони. Таа символика, се мисли за крстење во вода, потопување, го представува крштењето со кое сте спасени. Предходно зборува дека поминален из вода Мојсе ги изведува по Црвеното море. Крштевањето не е одстранување, пазете, на нечистотијата на телото, значи не е капење. Туку завет пред Бог, што се дава со чиста совест, да се ветиш. Во друг препев се вели образецот на таа вода, крштевањето, односно потопување, баптизо инаква, потопување во вода, но не е одстранување на телесна нечистотија, туку ветување на Бог во добра совест. Тоа не спасува нас, да се ветиш на Бог. Давање збор пред воскресението на Исус Христос, значи ветување на Бог, си се ветил, даваш збор, завет, заветување, давање збор за свадбата на јагнето. Ако сте размислувале, например, Исус е представен како младоженец, а ние сме невестата, за да го објасни тој чин, вистински чин, не е само телесен на соединување, во која ние црквата сме невестата и луѓето, а Исус Христос е младоженецот. Значи, водата не крштева. Ти му го сечат, например, на бебенцето, ге за глувите крштевање, сечење на косата.
Самсон и Далила, то е друга приказна. Во која црквата сме невестата, водата не крштева, го мие телото. Само телото го капе, што е исто така доживување. Завет, давање збор, веридба со Исус Христос, тоа го нарекуваат уште водно, покајно, Јованово крштение. Не е Исусово. Дали се забележале дека е Јованово? Тоа не е доволно. Во дело 8.14, 7, 12, 13, Самарија. Евреите и самаријаните не се мешат. Самаријани поверуваа во она. Филип е пратен тама што го зборуваше Филип, кој им го проповедаше за, им проповедаше за Царството Божие Исус Христос. Сите се крштеваа и мажи и жени, се потопија во водата, се заветија, поверуваа, го отворија срцето. Дури и Симон поверува и се крсти. 12.13. Симон е син кој издржи во Исуса Христа. Симон правеше магии предходно. 12.13. Значи беа потопени во водата. Искапени во водата, но Духот Свети не беше слегол. Се уште над ниеден од нив, ниту еден од нив, тие само беа крстени, раскрстени, потопени. На македонски крстен, значи потопени, искапени во името на Господ Исус Христос. Дури потоа Духот ги носи Петар и Јован, тие се молат, положија раце врз нив. Значи, водство од Духе, Филип ги донесе до Исус, им проповедаше, тие посакаа да се ветат на Исус, да се заветат. Значи, завет, ветување, му се ветуваш, му се предаваш, така да јас не сум собственик на самиот себе. Една сестра ми вика, јас не му припаѓам ни на тој таму, ни тебе не ти припаѓам. На Исус. Па тогаш јас немам ништо со неа. Ти што му припаѓаш на Исус, ти веќе имаш служба, ти си во сила, ти си од десната страна, ти служиш, ти пееш, ти се радуваш, исцелуваш. Сите ќе знаат дека си во Исус, а не е така. Доброто дрво дава добри плодови, по плодовите ќе ги познаете. Значи, се вети Филип, воден од Дух, Филип не ги крсти. Тие тогаш положија раце, не е доволно да влезеш во водата. Не само што не е доволно, тоа е една почетна позиција, слика за да разбереш што треба да направиш, да се откажеш од себе си, синко човечки. Филип, воден од Дух, однесен од ангел кај евнухот етиопијанин, Духот го носи да сведочи, да проповеди, да го крсти, да го искапе, освети во водата и во Духот. Етиопијанецот во дело 8.37 вели, што ме спречува да се крстам? Е, тоа е битен момент. Што те спречува да се крстиш? Зошто не си крстен во Духот? Мислиш дека си крстен, а си тераш по своје. По својата волја си одиш. Немаш дела на љубовта, немаш служба. Видите, ти имаш обврска, човеку. Ти вика, по благодат сме спасени. Имаш обврска да работиш за Царството Божие. Опит за секој од нас, што ме спречува да се крстам. Но тој првин се поклони етиопијанецот. Се поклони во Соломоновиот храм на ковчегот на Заветот. Дали ти си се поклонил? Му се поклони на Отецот. Да се мокни од Бог Татко. Тоа не е само телесно дејство. Тоа е однос, став, положба кон Отецот, помирување. Потоа го чита на глас пророкот Исаија од Стариот Завет. На глас го чита, не се крие дека верува во Бог. Признава дека не разбира, самиот не може. И тогаш му го праќа Духот с Филип. Филип му проповеда, му објавува за Исус. Доаѓа до вода, тој сака да се завети за Бог и Отецот и Исус потоа вели, што ме спречува, што ме пречи да се крстам? Ти мислиш дека си крстена, немаш сила, болен си, слаб си, немаш никаква служба, нема отчитување, нема потврдување на Духот. Во динамичниот превед, што ме спречува да се крстам? Дела 28, 26, 36. Во динамичниот превед го нема тој стих, 37-миот. Ако веруваш од срце му, вели, можеш. Го нема тој стих. Во ова. Од црвеното го има. Зошто? Не знам. Така да секој може да исфрли некои стихови. Затоа е добро во духот да бидете.
нетелесно да учите, со такво телесно учење со создадени се поделени телесни цркви кои се бесплодни, мртви и затоа ќе има ново небо и нова земја. Поранешното веќе помина. Ако веруваш од срце, можеш. Го потопува, го заветува во Исус Христос, нели? Ако го излегува од водата, и ова го нема во динамичниот препев во 39-тиот, овде го нема, 9-тиот стих, кога излегува од водата, Духот Свети се симна врз евнухот. Духот дува каде што сака, ветрот дува каде што сака, ти само го сеќаваш, не знаеш ни од каде оди, ни на каде оди, така е со човек воден од дух, значи Филип е однесен таму, претходно беше во Самарија, Јован и Петар отидува во Самарија да положат раце врз нив. Ангел Господов го грабна Филип. Го има во ревидираното издание на РМ 2010-та овој стих, а претходно го нема дека Духот слегол. Во овој препев го нема. За да разбереш дека Духот слегува сам, не можеш ти да одредиш ако не те прати некој, ти само полагаш раце на сите и ги крштеваш. Христијанство значи син Божји, водство, управување од Духот Божји. Не зборуваш ти, не действуваш ти, Духот ги врши делата. Исус не изговори ни еден збор од себе, ова го повторувам од време на време. Тие зборуваат од себе и мислат дека се христијани. Мислат дека гледаат, гревот им останува. Симон носи пари да биде крстен во Светиот Дух. Тој предходно правил маги, 9.13, дела и 18.23. Петар му вели, ти не можеш да учествуваш, синко, во оваа работа. Зашто се покажа дека твоето срце не е праведно пред Бог. Дела 8.22. Ето зашто не можеш да се крстиш. Дали твоето срце е праведно пред Бог? Дали имаш чисто срце? Дали Исус живее во тебе? Или ти самиот си живуркаш, заедничарање си, патуваш таму негде. О, Исусе, одиш по планини на врв на водно, на врвови, па бегаш, па се враќаш малку, подиш по некој град, там 800 км, па слушаш некој на проповед на интернет, па доаѓаш кај нас. Јас те прашувам, кому припаѓаш? Оно е, ни тебе, на Исус. Тогаш ти си супер. Но по делата ке ги, доброто дрво дава добри плодови. Каде се плодовите? Плодовите, кои плодови? Исусе на помош, плодови на љубовта. Затоа покај се, помоли се на Симон кој сака со пари. Пари може да биде било што услуга, спонзорство и така натаму. Во друг препев се вели, ти немаш право ниту дел на таа работа. Бидејќи срцето не е, тоа се однесува на секој еден од нас. Право пред Бог. Значи, поклонување, гласно изјавување, признавање дека сам не можеш, право срце, да веруваш од срце, е тоа е што те спречува, да се крстиш, има уште едно нешто, да раскрстиш, да се потопиш во покајно крштение, Јованово, но тебе ти треба Исусово крштение. Не сте знаеле дека не треба Јованово? Вие сте се уште во Стариот Завет во Јован. Исус треба да дојде со оган, пламенен дух на љубов и да му се ветиш на Исус Христос, да му се довериш, да се ветиш, веќе ти не си сам. Да се вериш со него, да му бидеш верен до свадбата, соединувањето во еден дух и едно тело со него. И значи има уште едно нешто кое те спречува да се крстиш, а тоа е ова. Ако некој сака да ја врши волјата негова, дали сакаш да ја вршиш волјата негова, ќе разбере дали ова што јас го зборувам е од Бога, или јас говорам само од себе. Па тоа е многу важен момент, ако се труеш со телесно учење, ќе се наполниш со доктрини, со лажно и потоа ти си сатански син. Видете, во Бугарија, Грција, Албанија, ти учат некоја историја. Таа не знам, во Србија се, мислам, подобро е работал. Во однос на Македонија, која е Исусова земја, два сведока, Израел и Македонија. Нема македонци, нема македонци. Тој го доктринирал, го затрул. Било кој човек да најде, ќе почне да вика, няма македонци, охи македонци, кукуруне македонци. Македонија била нивна. Ти си затруен така духовно. И ти си мртов човеку. Немаш дух, тие се мртви и немаат дух.
Јован 7:16-18, дали сакаш да ја вршиш волјата негова? Не твојата волја, ти сакаш твојата волја да бидеш христијанин. Па нема така. Исус не изврши нито едно дело. Зар си ти поголем од Исус? Знаете? И се одиме овде Колосијаните. Прва глава. Христос е над се, над тебе, синко. Христос е видлива слика на невидливиот Бог. Христос е видлив. Но тие не го познаваа Христос. Мислеа дека е обичен човек. Така некој кога ви зборува во духот, ако не го препознае, затоа тој му вели, уште ли не си ме познал? Филипе, ти таму од другата страна. Тој постоеше уште кога Бог ништо не беше создал. Христос. Преку Христос Бог ги создаде сите нешта. Сите нешта. Преку Христос. И на небото, и на земјата. Преку Христос. Тоа што се гледа и тоа што не се гледа. Сите престоли и власти, сите владетели и властодржци, се беше создадено преку Него и за Него, преку Исуса. Тој постои пред се и се одржува и ги одржува сите нешта. Ова што го гледаме во овој свет, е врне денес, цела ноќ. Христос е глава на црквата, која е Негово тело. Како тогаш овде има повеќе зедници, повеќе глави, тие сакаат да бидат автокефални, наместо христокефални. Црквата е на Исус Христос. Мора да одиш во некоја црква. Одам во Исусовата. Каде е таа? Во духовната црква одам. Не морам да одам во земни цркви. Не одам. Не сум од овој свет. Јас сум од онај свет. Јас сум од горе. Вие сте од доле. Тоа е почеток. Прв што воскресна од мртвите. Бог го одбра во него, во целост да се всели Божијата природа. Да се всели Божијата природа во Исус и во тебе. Тоа е природата на љубовта на нашиот татко. Преку него да помири со себе, сите да ги помири и во мене и во тебе треба да се всели Божијата природа. Било да се на земјата или на небесата, воспоставувајки мир, ладничко е малку, мир преку својата крв, пролејана на крстот. Тоа ве вклучува и вас, што порано бевте отуѓени од Бог и му бевте непријатели, сам си тераш и во мислите, и во дело. Сега преку телесната смрт на неговиот син, тој ве помири со себе, затоа Христос ќе ве представи пред Бог како свети. Тој треба да ве освети во духот, непорочни и беспрекорни, се разбира, ако до крај продолжите да верувате, да останете заветени цврсто, непоколебливо и да не отстапувате од надежта што ја дава радосната вест што ја чувте, еве сега ја слушате. Јас, Павле, доби задача од Бог да им ја проповедам и јас тихо исто таа радосна вест на сите луѓе под небесниот свод. Страдам зашто немаат љубов, но се радувам затоа што знам дека вие од тоа ќе имате полза, корис. Мило ми е што моето телесно страдање, со моето телесно страдање, јас придонесувам кон страдањата на Исус Христос за црквата, која е Негово тело. Духовно е заедништвото, духовно. Вие градите згради и овде се регистрирате на земни судови. Бог ми даде задолжение, таткото мој, да и служам на црквата, која е Негово тело, и ме испрати кај вас да ви проповедам, да ви ја проповедам Неговата порака, бидејќи не ја разбирате ангелскиот јазик, јазикот на љубовта, во сета нејзина полнота. Со векови оваа порака не беше позната, тајна за луѓето, сега таа е објавена на неговите свети, свети луѓе, посветени, осветени. Бидете свети како ја што сум свет. Тоа значи, ако Исус живе, Божијата природа во тебе. Бог го стори ова, бидејќи сакаше вие што не сте евреи, кои имаат 14 по 3 генерации. Завет со Бог и го распнаа Исус. Да ја разберете таа прекрасна, величенствена тајна дека Христос живе во вас,
во мене, во срцево, ете тоа е христијанство. Треба да му го направиш место, да му направиш, да му ги дадеш клучевите од твоето срце. Те сакам, Господи, заради тоа вие со право се надевате. Се надевате дека ќе имате увид, односно удел во Божјата слава. Ние токму за Христос проповедуваме и ја употребивме сета мудрост Исусова, за да ги предупредиме и поучиме сите луѓе, па да станат негови следбеници. Следбеници го следиш и учител си и постапуваш со него, му дозволуваш во негово твоето срце, тој да те учи. Затоа јас толку напорно работам, користејќи ја силата што тој ми ја дава. Негово е царството, силата, славата и волјата е негова. По молитвата. Сакам да знаете ни сколкава агонија минувам заради вас, заради христијаните во Македонија, Лаодикија и заради сите други христијани на секаде, што досега не ме имаат сретнато. Целта ми е да ги охрабрам, сплотени во љубов, целосно да ја разберат Божјата тајна, а тоа е Христос, за да сватат какво богатство е човек, да ја има таа сигурност на заедништво, ветување, заветување во Исус. Во Христос се кријат сите ризници на Божијата мудрост и знаење. Он знае, Он проповеда, не проповедам јас. Треба да сакаш да исполнуваш неговата волја. Ви го кажувам ова, да не дозволите некој да ве разубедува и да ве измами, иако не сум меѓу вас, ова е се зборови на небесниот татко. Пазете го ова. Постојано ве имам во мислите. Мило ми е што гледам дека живеете угодно, дека вашата вера во Христос е цврста, тврда вера. Исусе и само Исусе. Штитот на верата, Исусе и само Исусе. Оклопот на праведноста, никого не осудувам. Шлемот на спасението, секоја мисла ми е покорна на Исус. Појасот на вистината, стегна сум цврста во Исус. Обувките, Евангелието на мирот, без Исус никада не одам. Тому дозволувам да ми ги измие нозете. Мечот на духот, марш од мене, Сатано, во името Исусово, не враќај се повеќе. Вие го прифативте Исус Христос како свој Господ. Дали продолжете да живеете во послушност спрема Него? Тој зборува, тој те води, не ти. Пуштете корени во Него, во Него црпете, за да растете, да се зацврстувате во верата, она како што ве учевте. Како што ве учевме, бидете му бесконечно благодарни на Бог за се што доаѓа. Тој ти дава сила за се. Оваа рака е твоја рака да ми ја исцелиш, Господи Исусе Христе. Паднав скоро таму. Иште малку ми поминува. Ја пружам раката кон Исус, не одстапувам. Не дозволувајте никој да ве завиде со бесмислено филозофирање и со празни лаги. Па тоа се телесни учења, тоа се деноминации, тоа се цркви учени од луѓе, неводени од дух, кои презлегуваат од чисто човечки обичаи, размисли, од овоземни принципи. Кренале раце, изгласали икони Богородица, овие кренале раце Мартин Лутер и сите други, зашто Бог во цело се присутен во Христос во облик на човечко тело. Па и вие сте целосно исполнети преку сојуз со Него. Дали си заверен и заветен? Тој е Господар над сите сили и власти преку духовно обрежување. Христос ја отстрани од вас грешната природа. Тој е духовно крштение. Да му дозволиш Божијата природа да живее. Христос ја отстрани од вас грешната природа преку духовно обрежување. Исто како што при телесно обрежување се отстранува едно делче од телото. Тие што му се заветил Аврам што прават сунет. И евреите и израелците се тепаат и се мразат. Пази сега, телесно не се обрежуваш. Духовно, кога се крстивте, мисли на во водата, вие всушност се погребавте со Христос, се потопивте. И потоа воскреснуваш. Воскреснавте бидејќи верувавте во Божијата сила што го воскресна Христос од мртвите. Видете се, пак ова ти е малку поинтересно. Ти се погребуваш во крштението, стариот човек го оставаш во водата, примаш нова духовна Божија природа. Вие бевте мртви поради гревовите во вас, зашто вашата грешна природа не беше отстранета од вас.
Moraš da je odstraniš ta, da umreš stariot čovjek. To je proces na raskrstuvanje sa stariot. Da raskrstiš sa stariot, da se ostaviš na krsto, da umreš na krsto. No Bog ve oživea. Zajedno so Hristo. Samo ako vistinski žive evo tvoje to srce, ako mu dozvoliš duho da te oblikuva, da je potpolnost da je primiš Božijata priroda, da je izvršuvaš njegovata volja, ne da zboruvaš od sebe ti što sakaš, da prostiš, da se pokajaš za site grehovi, da ne osuduvaš, da je prihvatiš do njegovata volja. To je njegi prosti site naši grehovi. Bog je izvrša, je izbriša obvrznisata na našite dolgovi. Nije bevme dolžnici, si napravil grev, otplakjaš. To je ja zjede i ja uništi preko uvajki je na Hristovi od krst. Taka Bog gi razoruža site zli vladeteli i vlasti, javno gi posramoti, porazuvajki gi so Hristovata žrtva na krstot. I ne, pak imamo ovde, ne dozvoluvajte nekoj da be obvinuva za ona što jadete i pijete, da li slavite praznici, da li ja slavite mesečinata, sabotata, tije nešta se samo senka na vistinsko to što trebaše da dojde. To je Hristos da dojde vo mojete i vo tvojeto srce. I sega vije, ne dozvolujete da ve tera da se samo ponižuvate. Pazite go, da obožavate angeli, arhangel, angel, vakov, takov. Duri ako tvrdat deka za toa dobile videnija. Тие луѓе се прават многу понизни, лажните учители, лажните деноминации, но нивните грешни умови се полни со сујета и горделивост. Не ги води Исус, сами се водат. Тие веќе не се поврзани со Христос, кој е глава на телото. Тој му дава сила на телото и преку неговите жили и лигаменти се држиш. Ти си духовно, духовна е црквата. Треба додам во телесна црква. Во која додам бе телесна црква? Марш од мене, Сатана, во името Исусово. Духовно тело не може да расте. Може да расте, само ако се храни со Христос. Ако ти имаш погрешно учење, ти не се храниш, ти имаш мртов дух, ти си мртов. Мртов си човеку. Немаш сила, тоа се бесилни цркви, без дух цркви. Управување од некои центри со пари, поделени, раскарани, се борат за верници. Да останат само кај нив како бројка, ги држат врзани се уште, каменот не е тргнат човеку. Од гробницата да видат дека Христос воскреснал. Вие сте воскреснати за да живеете со Христос. Треба да живееш со Христос заедно, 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 ако си се заветил. Стремете се кон она што е на небото, каде што Христос владе е седнат од Божијата десна страна. Размислувајте за она што е на небото, а не за она што е на земјата. И вие умревте кога умре Христос. Дали си умрен ти, стариот? Не си стариот си. 30-40 години излегол од една, потишол во друга, па во трета. Мртов е. Цитира мртви камења и стихови. Вашиот вистински живот е во Христос, во Бог, во заедништво, во духовно, тој да те води. А кога ќе се појави Христос, кој е вашиот вистински живот, вие се појавувате во неговата слава. Не дозволувајте вашето телесност, тело, ум, суета, тоа што сакаш да управува со вас. Ете, тоа е лажно христијанство. Затоа црквата е мртва. Умртвете го она што е развратно, гнасно, похотно, зло и алчно. Алчност е еден вид на идолопоклонство. Ваквите постапки го предизвикуваат Божиот гнев, така постапувавте и вие кога вашиот живот беше неуреден, престанете да навредувате, да се служите со непристојни зборови, немојте да лажете. Вие веќе ја соблековте и ја отфрливте вашата стара природа. Ето тоа е крштевањето. Со нејзините навики, па наместо тоа се облековте во Исус, во нова природа која постојано се обновува, колку што подобро го запознавте Христос. Тоа е Божијата природа, која создаде новата природа во вас. Не е важно дали сте овде вели грци или евреи, дали сте македонци, дали сте обрезани или не, дали сте варвари или скити, дали сте робови или слободни, се што е важно е Христос да живее во моето, во твоето срце. Бог ве сака и ве одбра да бидете Негов свет народ, затоа сочувствувајте се со луѓето, бидете љубезни спрема нив.
Бидете скромни, кротки и трпеливи. Толерирајте се, простувајте си кога некој ќе ви сгреши. Простувајте си како што Господ вам милостиво ви прости. Најважно од се да бидете исполнети со љубов. А Исусе те сакам. Зашто меѓусебната љубов сврзува од духовна, вистинска Христова заедница. Секој од вас е дел од Христовото тело. Треба да бидете сложни и благодарни. Дали си дел од Христовото тело? Дозволете мирот што доаѓа од Христос да ги води вашите срца. Мирот Исусов. Зборовите на Христос во сето нивно богатство. Зборовите на Христос нека го исполнуваат вашиот живот. Користете ја сета мудрост. Пејте му на Бог псалми што ја имате за да се поучувате. Советувајте се еден со друг. Химни, духовни песни, пејте му. Татко мој, те сакам, Господе, Исусе Христе. Татко, татко небесен. Се што ќе кажете или ќе направите, правете како представници на Господ Исус, оддавајќи му преку него благодарност на Бог Таткото. И не викајте Отецо, името на Отецо, Синот и Светиот Дух. Нема такво. Се што ќе кажете и направете, правете го како представници во името Исусово, оддавајќи му за слава на Бог Отецот. Слава ти, Господи Исусе Христе, нека и овој ден го раскршувам секој небилиско зло, кај секој еден фат, допрете се до срцето. Исусе, ти се ветувам, дојди во моето срце и помогни ми, се покајувам за гревовите на моите предци. Простувам, не осудувам, ја прифаќам твојата волја. Напред, македонци, армакедонци, армакедонските слави за Фатија, славите кои го очекуваат второто Христово пришествие, за секогаш Исус, на секаде Исус, во секого Исус. Амин до Божјо Царство Небесно. Амин. Oh,